Šiai stoan, Consiliului a manifestației a damasei culturale și de știință Zați Zăli de Republica de Crușova organizează avută programă cu conținere diferentă. O avem ațatenii ază, oaspitu scânte armănească, snăhibă, prezidentul a Consiliului a damasilor de cultură și de știință Zați Zăli de Republica de Crușova, profesor dr. Pande Lazareschi Babalazi. Doamne Babalazi, bună ziua și bine venit scânte armănească. Bună ziua, doamnă Iana. Бидејќи влашкиот јазик, за жал долго време не го зборувам и не можам да се слушам онака како што треба, нема да ми замерат и нашите гледачи и вие доколку продолжам на македонски. Ашици, мине душа минти кај вој хиц президенто а консилијулуј, а манифестација е дзаци дзали ди Република ди Крушова, сликуно што е мутриторија ношца, цива маде тал се наспонец кари јасти програма превидзута ти аестоар. Подготвена и тоа ќе биде реализирано, комплетна програма за сите 10 дена, значи не се задржуваме само на чинотно отварањето и на некои попатни настани кои ќе го следат отварањето, како што до пред некоја година главни се случуваше. Туку сега веќе одиме со комплетна програма за сите 10 дена и, здравје Боже, сакаме наскоро да се реализира една комплексна идеја која значи 12 месеци Крушевска република. Тоа значи во различни периоди од годината да може да се реализират и различни настани, кои во крајна линија би имале и многу конкретен и многу опиплив бенефит за самиот град Крушево и за граѓаните што таму живеат. Сикуро што емо територијата и протишија дојло ади августо, ци јасти превизута, ци програма во сајба? Па, прво, како што е нормално, ќе се одаде почит на јунаците на Крушевската република, на 1 и на 2 август, на 2 август и централната прослава, инаку од ова година почнуваме, сакам да верувам и се надеваме сите заедно, дека тоа ќе стане традиционално одбележување или пак одавање почет на Теодор Проја. Од ова година треба да почне на 2 август да се одржува музички настан кој ќе трае доста во ноќта и кој на многу конкретен, меѓутоа и многу близок начин до споменот на Теодор Проја ќе го одбележи оно што тој го остави како наследство. А за сите други дена предвидени се различни настани. Како што знаете, ќе има и влашка вечер, и еврејска вечер, и представување на други градови од Македонија, и церемонијално затварање на крајот на 10-ти, и отварањето и затварањето го прави гардата на армијата на Република Македонија. Дејан Лутрикут, ти протауара, Хурхис се организиадаш и манифестацијаш и активитет с културали лигати ку Арманис, ке јама унадзуа јара амбрцата ти афирмариш и промоваре а културијаш и историје Армајлор. А естоан и диашици, јас те привидзута, пицинци ди Аугусту, си бадзуа резервата ти афирмариш и промоваре а културијаш и историје Арманеска. Сликуно што е мудриторија, си ма детал, јас те привидзута ти ацадзуа. Токму така. На 5-ти вечерта ќе можеме да уште еднаш како и минатата година да ги демонстрираме сите интересни моменти, некои од нив кои одсликуваат културата, традицијата, фолклорот на власите во Македонија и не само во Македонија, бидејќи не живееме само тука. Меѓутоа, исто така тоа ќе биде на исклучителна можност да се промовира идејата за формирање на Институт за влашка историја, јазик и култура, нешто што одамна требаше да биде воспоставено, меѓутоа добро дека сега се воспоставува. Сакам да нагласам сериозната, искрена и издржана подршка што во таа насока веќе ја добивме од председателот на Републиката што го најави во неговото обраќање по повод денот на власите, исто така во повеќе наврати тоа го направи и премиерот. И сега на нас е ред со иницијативниот одбор што го формиравме, ова идеја да ја трансформираме во реалност, да почне да живее, да го отпочне својот пат и еден ден наскоро да може да биде многу сериозен интегративен фактор за сите власти кои живеат на овие пространства. Кој велам овие пространства, мислам во поширокиот зафат на Балканот. Дамна Лазаревски, мини зашка вој хиц президенту а консилијулој, а дама силор културалиш и диштинца, дзаци дзали ди Република ди Крушова, ди спети кај есто интервју јасти ти емисија Пилимба Арманеска скантеала, сликуно што е мадетал мутриторија ношца, ци екзакт јасти привезута ти дзуа цинци ди Аугусту, кога вас иба дзуа мпрцата ти промовари а културајши историја Арманеска. На 5 август, во петок, прво ќе има трибина која ќе има, која ќе даје еден преглед, осврт на она што значи учество на власите, почнувајќи од Илинденското востание, вториот Илинден, третиот Илинден, актуелниот придонес на власите во градењето на македонската држава,
ќе има презентација на влашкиот фолклор, ќе има песни влашки, ќе се промовира тој институт и на крајот ќе може да се заокружи со промоција на една книга. Верувам ми тоа ќе биде интересно за оние кои ќе бидат присутни таму, но ајде оставиме нешто недоречено за да биде поатрактивно, попровокативно за оние кои сега не слушат, на пети да ги видиме во Крушево вечерта. Ако веќе зборуваме што ќе може се да се види во рамките на целата таа манифестација, претпоставувам дека немате предвид само на што ќе се случува самите тие денови. А нормално бројот на гостите зависи од атрактивноста на програмата. Веруваме дека ќе дојдат, не сакам да лицитирам со бројки, меѓутоа од 20.000 нагоре се очекува дека ќе дојдат, бидејќи има многу различни настани. Настаните не завршуваат конкретно со она што ќе се случува тие 10 дена, ќе има богата програма, како што реков, има на 5-ти нашата влашка вечер, на 4-ти еврејска вечер, каде што ќе се промовира меѓу другото и меморијалниот центар на Холокаустот и историјата врзана за Рафаел Камхи и Линденец Војвода, еден од основачите на ВМРО, историското ВМРО, исто како што и власите беа активни учесници во сите фази на македонската борба за државност и самостојност. Ке има и други многу настани, меѓутоа, кога зборуваме за бројката на луѓе кои ќе дојдат, идејата ни е да проложи тоа да се случува и поната. И во таа насока, мислиме дека има многу широк простор, верувам и дека градските власти од Крушево ќе се го направат своето, да ги остварат контактите кои веќе ги иницировме, вклучително и формирањето на Центар за спортове, универзитетски центар, поврзан со Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола и уште редица други такви иницијативи кои, верувам, наскоро ќе можеме да ги одбележиме дека се реализират. Ту Соника Президенто, кари јас ти да мандаре вастре пенела мутриторија ношц. Пораката е многу кратка и јасна. Ништо поразлично од оно што го рече Белимаче и оно што треба и јас, не само вака како што се обраќам, туку треба да се практикува, треба да се негува јазикот, треба да се негува културата, треба тоа да се споделува со другите, бидејќи и влашкиот јазик и влашката култура е апсолутно една од бисерите на овој дел од светот и дека оно колку што сме посветени самите на себе, толку сушност ние се посветуваме и на светот. Секој е доволно добар за целиот свет, оно колку што е добар и за себе. Ашици, делихе мулту мушата да мандари, дамне Лазарски и описти псеску като тия васти активитаци сунто привезути, вали реализацко сукцес, Христоти мобеда. Христо мулту. Джунети кој армингор е јастито историја Балканлој. Цикара кај надрару на кој хитие и кај лок кај рева одуна тун лок на ци арманеска, са лунтапит полемат ле историја ле шитора тоа есто киро, а ланца под зјурту сеска, ману под саскунда кац джони арманкирура, кац парац аудата. А есте дзели сум тут дзели ликан до надуце моментите и джони цикирура тури скулара да ја јао лану унан или наосот и штреј. А ланца ну паравор са дука минти, мано и шеста радава са спонемти джони армен карикирура тоа есто рискулари. Факто историја кјасти ка Армен ја даде Рамара Джатор, купарат шо амин организација или револуционарам ВМРО. Марли Војводацка, Питу Гули Ди Крушува, Јане Сандански Ди Хуара Влахи, Митре Панджарло, Арменлу Ди Хуара Коно Млади, Анварлига Ди Костор, Шмулца Алца, Ераций, Кареран Капа Револуција или. А еста радава ја до цема минти с Джонли Дин Хорли, Анварлига Ди Битули. Ди Хуара Магарова, Ера Војвода Лустерио Накју, кари киру пидо испрегингис ди измечунь ало унанили наосот и трејпи мунтили пилистера. Стерио Накју ера ахапсите идеи или алуи револуционари. Ника мулцах тер джонь, авеат ди хорли, трнуваши ни жополи, ма најма мулта джутара армени ди маловишташ и гопиш. Ди хора маловишти, ту историја армаси Стефан Барджо. Стефан Барджо ера мулцанг ту Руси, ма ди карастурна, лядуна банаторли ди маловиштата са джутата лунта револуционара те скапаре ди склавилен турцаска. Историјан грапси, капенинга макар, страни, царухи, хора одуна шели дај да обзаз дилерин турцешца Ал Георги Сугаре. Деста хора иншират у револуција шигинги за тинир джонг. Пишапти спрегинги за Аугусто, ал унин или наосот и штреј, баши базукен турцаска, интран хора, локацара барджа шилва тамара, хора опрасира, а у фурара шиту типата маловиштанилор. Хора го пешара пој, а веа лок стратегик пи мунти ли бигла, каде дао ли парца хора ли трица кале дебитули пана кича, ши дебитули пи тресен охрда пана елбасан.
Istoria de esta hoara, lungrepsi Dimitri Costa Chiraza. Costa Cingara, armasito istoria, caidadi cis prehingis deliri al Alexandru Coșca, marli revoluționer turisculare de Echihiau. Anaki Cingara, dadi unin lișdausutu de groșur în turceșță. Alexandru Coșca, de duncu fratisu Teodor Costa Coșca, intrarat organizația revoluționară VMRO, lanlu unin lișdausutu un. Tukirolo arisculariile era prasi hor ligiavato și smilevo, abanatorile de este dau hor era pridunat de armenii de gopiș. Turisculara lara parte și armenii de Iancoveț, Resen și Ohrda. De Ohrda era Tașco Arsov, armân, care tu organizația avea intrată la anul unii na usuti. După chirarea lui era aflate multi texturi iudzății. Care nu lua parte turisculara de Iau? Ațelți era largu de horli care să sculară să scapă de sclavilia, a cei nu știu ceva de risculară. Distrug era voivodă lui Gheorghi, care chiuru la hoara țer, tucetal Hristo Uzunov. Și pritută cel bărnu de hor până tu grății, armânii o juta risculară. De căstoria tu grății, Luca Gulia era cățat de Turții, mă nu spuse ceva, de cărăinși de hapsi, nică mamul tu o juta risculară. Mare ajutor de adără și frații Teodor și Chicio Levendi, cu surini a cănăscut lui voivodă Mitre Peanci și ca Mitre Armălu. Constantin Vuța de Vlahoclisura, dade 100 de lire. Vlahoclisura era libertată pe 13 ingis de lunar an lună 1903, a hoara armănească nevescă pe 12 de augustu an lună 1903. Desă hoara era comitălu Caramașin, care s-a luntat ucet al Alexandru Turungiev. Turiscularea de Iaiau s-a luntat șalanti hor armăneștă, că cum era pisoderii Belcamen Farmaco. Tăiesturion s-a luntat voivodelu Vangeli Bucina, a iatrul misirli din Evesca, de adi mare agitora revoluționerilor, ți s-a luntat o este parte. Familia Zega de Caterini, armasitu istoria cu agitorul organizațiile Ninti, ma și după risculara. Tu partea de Pirin, organizarea armenilor odră marli voivodă, armânlu Iane Sandanski. Crușova, Iohurhe este mare risculare, activiștătă organizația revoluționară VMRO Avanica de lanlu 1886. Фактили спун ка лан луна нили 889, Крушова авеа 4 нили де армани, а лан луна нили наосути, Крушова бена 7 нили де суфлите арманешца. Лан луна нили наосути ждой, ера багаца хапси мулца армани. Нинти де рискуларя тумунци са лунта Лакя Конча Лега ши Вангю Пани. Ту сингура рискуларя са лунта Тоди Мая, Миха Бита, Лакя Горца, Куша Куфика, Стерю Нану ши мулца алца. Avea un exec, ale Persefone Fentes-o. Exec, dar nu se spune, la Vătălară, la Giricola, că mele, mare bade, de poate, strapse, Nicola, turcii, obișnii, au acolo, acolo, s-au să rămân pe case, mulți oameni chirură. Ei, pe care, pe gire de poate, armatele goi, cai pligurile, cai albastre, catastrofa asta. Să prese este casa și tu spinuși. Ata mea un puta de braț. Și apoi de lante, parte, arcare bombele a lante, șase biserică, șase cu uceasticul, dar pe șocul meu ei avea spus multul, că mare simbilie sfeție tu cu șura noastră. Să sparsă case, să sparsă lichei, să sparsă ucasticul, să sparsă oricare bomba, oricare muntru, și așa, biserica, biserica tută, e din zi, la biserica să rămânească, a scăpă de uia a sparsă, în și în sus biserica era sparsă, și așa, de zvăru, și spunea tot una, tot una, mi spunea, ata mea, fătă, de ții fâi mine, fătă mea, am niciota, am întățit la ție la comitet, tută casa, tută, ai mai să nu știți bine tu te da arse, mai mai ceva ți-a mai că tu te ca să ai spate, arse de zi bufi de ceva nu avea. Nici odată nu a fugit de zi bufi, strapse de ție un altă, de multe, tu te case, le mai mai de case, tu te sunt arse. Ți-ar mai să ai ții dacă plăniți. Nu cu tine, tu cu să bălă arse. După liberarea Căsăbălă, era adrat unul turlei de guvern, a curii prezidentul era armânlu Dinu Vangeli, după armânlii Iorghe Ceace și Nicola Baliu, conducător tu sanitetlu. A iațările, ți lucrat tu spitalul risculările, era armâni, tu spândiun. Iațările Dimcu și Batal și asistența elor, Pitu Berberi, Gușu Pendi Frânga, Fensu Alachea Gorțu, zuăși noapte la juta a pliguislor revoluționer. Nică să ducem aminti,
Какапите арсенал и коарма дито фекера армънли, матка манакя, стерио на Киев, шитакю, моца. Еста видарите рискуларя де ахихял, вълбите сим ку найма марли, купито лолгули. Джонли, карикавинто трица пит кури или дибирина, маше джонли кари найма мултус харса пи република ди Крушова. Кандо ашкера, ши беши базукен труцяска, сапрукянинга Крушова. Туца ланца скандасира свуга ди Крушова. Маш питу гулидза си ка масера джонь, содара република, тора липсеще с хиба джонь, ши суапура, шкаел нариус дука. Шникау нармаси ди пит лолгули. Мас найба либертати, ари марти. Тут ести сунто дино лукрарите армени ди професор доктор Кочо Сидовски, професор ла факултата ти истории. Ашика историография лъса тоара карани са скунду. Алта ясти цироля армен лъртотна са скади. Ма найма мари факто ясти ка ацаци одрара армени пит история. Шнумаш пит история, маштора, яспаря ланца ци банят за нинганой. Мармели, джонь, како мераши турискуларя ди Крушова, тот на васайба лог димаритини пит история а Балканлой.